Многу грешки, многу изгубени човечки животи се последица единствено на невнимание и непочитување на сообраќајните правила и прописи, поради своеглавост и преголема самодоверба. За многумина од нас, како и за Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, ова не беше ни малку розева и лесна година. Оваа година ни се случија сообраќајни незгоди со смртни последици, во кои настрадаа многу невини луѓе, велат од РСБСП, во пресрет на новогодишните празници. Оттаму ги поттикнуваат и ги повикуваат сите учесници во сообраќајот да бидат внимателни, да ги почитуваат правилата во сообраќајот. Од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ги потсетуваат учесниците во сообраќајот дека брзината со која се управува возилото секогаш треба да е прилагодена кон условите на патот и на најкратката дестинација да се користи сигурносен појас или заштитен шлем, алкохолот да не одлучува на која дестинација се патува, да не се користи мобилен телефон додека се вози и дека почитувањето на сообраќајните правила важи за сите, односно и за пешаците, велосипедистите и мотоциклистите. Во наредната 2017 година да ги оставиме зад нас нашите лоши навики, агресивноста, брзината, алкохолот, зашто секој од нас треба да се чувствува безбедно и да учествува безбедно во сообраќајот. Посакуваме во автомобил, пеш, на велосипед или на мопед, да се вратиме дома безбедно, живи и здрави, порачуваат од Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата и посакуваат среќни, весели и безбедни новогодишни празници.